Лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски денес беше во посета на Општина Карпош заедно со градоначелниците Коце Трајановски и Стефчо Јакимовски, заменик министерот Диме Спасов, пратеници, советници и директори на јавни предпријатија. Заедно извршија увид во активностите при реконструкција на фасади на стари згради на булевар Теодоси Гологанов во населба Козле. Градоначалникот Јакимовски информираше за деталите, потенцирајќи дека за една година ќе се обноват фасади на 40 згради и дека на овој начин се зголемува енергетската ефикасност. Груевски оствари и средба со граѓаните од оваа населба, а со присутните разговараше за значењето на одредени владини проекти. Брзо се заврши работите. Да, и мајстори работеа прекрасно. Организирано, нема збор. Екипа супер. Ма бој, ма. Имаше боја сака тоа, не сака. Не, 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 бои се супер. Они ја бираат така? Па да, заедно. Не, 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 супер су боја. Не е битно која да е боја. Дава топлина, дава свежина. Да. Мајке ми е во супер е. Прекрасно. Супер, одлично. Супер, супер. Одлично, 40 во една година, Стефче, тоа е сериозна бројка на променети фасади на стари згради. Овие се колку по 20-30 години? Преку 75 е ова. Да, да, да. Значи, околу 40, точно 40 години. И преходно не била менувана фасадата, предпоставам. Како е направено така? Тогаш беше направено, 76-та година. Прв пат се направено. Па, буквално цел Карпош е најголем дел пред земјотресот и непоследно по земјотресот. Значи, сите населби, Козле е правена 65-та, 66-та, Влае, значи, сите тие делови, Карпош 3, Карпош 4, и сега тогаш едни стандарди биле, сега се други стандарди. Најголем дел овде бараките, измеѓу бараките имаат фекална канализација, сега целата таа вадевме напред на улици, бидејќи кога се запуши не може се влезе внатре, луѓето имаат проблеми, некој дозволува, некој не дозволува и законите не дозволува така едноставно да му влезете во двор. Така да се тоа беа огромни инвестиции што ги направивме овде на Миле Попјорданов, на Јури Гагарин, на Стогово, на и на другите. Станува збор за 8 години. Тито долго време градиш, а ти за 7. И то за 35, ние за 8. Ке реновираме се. Кога станува збор за домување, сега ќе има огромни инвестиции во овие новите насоби за градба на кухи. Баш сега се прават и пресметките во владата. Се видов вчера со Зоран Ставревски, ми кажуваше дека обемно се работи на, голем тим работи на пресметките. Ке биде една новина. Значи, одеднаш ќе се појават и лјадници, локации за кухи. Така што полека почнува да се менува и мислењето кај граѓаните, полесно име сега да дојдат до кухи порано, многу тешко можеле да најдат локации и па скапи. Сега со 1 евро почетна цена ќе биде една добра можност за многу луѓе да се прошират. И субвенцијата да, е бајаг издршна. Бајаг издршна, да. Мислам дека нема таков пре во Европа. Да, да. Бајаг издршна, така да. Во првите 8 години 80% државата многу луѓе размислува. Кредитот така што ќе биде една голема инвестиција, но треба се направат сите предуслови. Водоводи, канализации, инфраструктура, улици. И се работи на големо на тоа. Така што ќе биде еден голем проект за наредните 3-4 години. Знаете што, практично на секои 20-30 години има некој вака, да кажам, бран кој што помага државата. Биле становите обштествени, биле бараките, па се купиле за многу ефтини цени, ги зела инфлација, па становите се откупија, обштествените за ефтина цена, па сеа дворовите, се доаѓа овој бран, вако така бран, да. Отприлика на некои 20 до 25 години доаѓа државата помага во... Така, и тоа е многу добро за граѓаните. Да, ќе биде за многу и ќе се реши прашањето. Да. Интересно е демографски дека секаде каде што имаме куќи, училиштата повеќе дечиња и градинки се запишуваат кога што има згради. Значи, да, куќите тоа е научно докажано со студии. Повеќе во Карпош исто, да. Со секаде каде што имаме студии докажано, да. Да, дека таму каде што луѓе живеат во куќи, во просек гледано деца, бројот на деца е многу поголем во семејство. Беше извршен и увид во градежните активности при изградба на општинска зграда во општина Карпош. Јакимовски информираше за каква инвестиција станува збор. Ова ќе биде влезен хол, веројатно. Овде е влезен хол, планираме тука да има и ресторан, овде ќе ни биде архивата. И тоа архива, ако бидат и другите служби за сите заедно, ќе биде. Ке има, значи, еден ресторан за овие служби, возачи и друг технички персонал, кој ќе биде делот. Тука ќе има два лифта, скали има од овде, уште едни скали од тамо. Така да објектот е навистина... Функционален. Функционален објект. Најгоре ќе бидеме сместени градоначалникот, советот, подршката на советот, овде доле, значи, кој што рековме, архивата, следно ќе биде сместена урбанизмот, зашто граѓаните многу имат
значи допирни точки со урбанизмот, финансиите, наредно е правна служба. Во урбанизмот тука ќе видат и геодети, со оние дел кои што се решават имотноправните односи и нагоре како помалку имаат граѓаните потреба за секојдневна комуникација, така и е сектори. Логика. Најмногу кај што треба граѓаните да дојдат. Така, да биде најблиско. Најниско, да. Архивата прво најблиску, па потоа урбанизмот, па потоа иде правната служба, па потоа човекови ресурси, човекови ресурси, не знам, одделение за екологија и другите делови и на крајот оди советот. Градоначалникот и председателот на Советот со пиар одделението. Тука и седниците на Совет ќе се одржуваат. Тука ќе се одржуваат седници на Совет, значи имаме сала направена, значи во овој дел ќе биде салата. Имаме и други повеќе сали за состаноци поголеми и помали. Гледаме претежно да биде, значи транспарентно да биде, не така оградено да може кај него да има, значи со стакла одвоено да може да биде и океански стил поголемиот дел да биде, значи урбанизмот цел ќе биде со пулт кој што ќе биде океански стил, значи граѓаните непосредно да можат да комуницира со службениците и така. Лидерот на владеачката партија оствари средба со жителите од населбата Влае, каде изврши увид во градежните активности при реконструкција на улици со атмосферска канализација. Значи и канализација и патот овој ќе оди. И значи практично имаме една, две канализации, три овде и се ова новата, ова се четири канализации се поврзуваме вамо да можеме и Иван Цанкар да ја поврземе на со ова со Корушка и ќе излезе вамо, што значи околу шест улици на кај ќе излезат со комплетно, ако и овие овие се направат. Значи тоа ќе биде све, а реконструкција на коловозите на сите улици, значи овде што се на територија на Влајде. Веќе ова населба Маурови, населба Водовод веќе се е реновирано таму улиците, останува овде еден мал дел, што значи дека комплетно овој дел ќе биде завршен. Се реши овој дел. И со улици и со канализација, улици. Се улици, канализација. До кога ќе заврши се ова? Па до крајот на годината. Ова со атмосферската канализација веќе со Светска банка го завршивме. Тоа е проект некаде овде околу 13 милиона денари за овој дел. Иначе све вкупно негде беше околу 48 милиона денари, бидејќи тендерите беа пониски, не останаа уште 6 милиона, така да една канализација уште ќе правиме горе од Нерези према Жданец. Значи заштедивме нешто околу 100.000 евра, остатокот ќе биде све наши средства и практично оваа година сите местни заедници на територија на општина Карпош ќе добиат отприлика измеѓу 400.000 и 600.000 евра инвестиција. Конкретно Влаја 1 ќе има негде околу 1 милион евра инвестиција за целата ова населба, ова местна заедница, имајќи во предвид дека в минатите години малку помалку сме инвестирали на овој дел. Така, па сега се надокнади тоа. Сега практично да искомпензираме. Одлично, одлично. Кој ви имате во овој дел некои активности? Видите овде локално. Ацо Шопов треба да е од општината. Ние за Ацо Шопов. Значи, тоа е ова улица, извини Саши. Кој е? Значи тоа е ова улица. Ова улица. Не се извинам, ова. Не, е ова. Тој е од канал 5 тоа што е телевизијата, вака што да правите. Овде е Линденска завршува. Овде кружен тек што го направиха. Партизанска. Да, не, ова е партизанска. Кружниот тек на партизанска. Да, тоа. И ова ќе го правиме се го лично осветување, иначе ова му е локално. И мислам дека е добро за наредната година да е Фатима Ацо Шопов. Следна година правиме прес за ова Ацо Шопов да направиме, за да биде наистина окей. Во општина Карпош Груевски разговараше со граѓани за дел од нивните барања и проблеми, а надлежните ќе пристапат кон разгледување на случаите и ќе се помогне секаде каде што може.